Македонија ќе подржи решение со кое ќе се согласат Белград и Приштина, смета македонскиот министер за надворешни работи Димитров за спогодбата за прекројување на границите која ја објави албанските и српските медиуми, а се состои од 22 точки за која пишува дека е подготвена од Вашингтон, Париз и од Москва. Според неа се предвидува влез на Косово во Обединетите нации, промена на границите додека на Србија и се ветува влез во Европската унија. Димитров ова го изјави на денешната средба со неговиот албански колега Ген Цакај. Подржуваме решение со кое што ќе се согласат и Белград и Приштина. Тоа е многу елементарно, бидејќи проблемот е таму. И вториот елемент, што исто така е многу важен, решение што ќе придонесе кон регионалната стабилност и визијата целиот регион да оди кон Европа. Министерот Цакај смета дека прашањето за прекројување на границите треба да го решат косовските власти. Албанија само може да ја поддржи, да го поддржи ставот на Косово во овој процес. Ние имаме поддржувачка улога што се однесува до договорот за нормализација на односите меѓу Косово и Србија и сметаме дека секој договор треба да се заклучи со поддржување на европската перспектива. Инаку, според договорот, Косовска Митровица би станала слободна зона, додека рударскиот комбинат Трепча, за кој се проценува дека поседува природни ресурси вредни околу 500 милиарди евра, би добил специјален статус. Општина Прешево, која на југот на Србија, би му припаднала на Косово, а Бојановац би имала специјален статус. Петката патриаршија и српските цркви на Косово би добиле екстериториален статус на Косово. Косовскиот и Српскиот парламент би го ратификувале договорот и би извршиле уставни промени до октомври. Имплементацијата на спогодбата би почнала на 1 ноември.